Во позадина на сите активности на општина Пробиштип интензивно се врши ревизија на работата во претходните години, велат извори на ТВ Стар. За валидни, нашите информации ги потврди и градоначалникот Драган Анастасов. Напорно и несебично се работи на ветената целосна ревизија на работењето на претходното раководство, кое граѓаните на општина Пробиштип ја очекуваат. Во неа се вклучени соодветни институции од Република Македонија, за што поради обемната документација сѐ уште и после повеќе од 100 дена извештаите не се готови. Без оглед на што целата работа сѐ уште не е завршена, некои резултати од контролата се поразителни, открива градоначалникот Анастасов. Досегашните проценки се поразителни за општината и граѓаните. Наскоро, кога извештаите ќе бидат целосно готови, ќе ги објавиме и за истите ќе следат соодветни и кривични пријави за засегнатите чинители. Иако релативно кратка, изјавата на првиот човек на Пробиштип откри речиси сѐ во однос на епилогот од ревизијата на досегашното работење. Дали оваа изјава некого остава без сон е речиси извесно, но за добар дел од јавноста, барем во Пробиштип, ова не е изненадување. Имено, таму долго се зборува за нерегуларност во работењето, зад кои останаа големи профити на поединци и фирми. Но сето тоа треба да се докаже, пошто шпекулациите би се потврдиле, а можеби и не.